Во Охрид се одбележаат два значајни јубилеи – 65 години од раѓањето и 35 години архиерејска служба во Македонската православна црква Охридска архиепископија на митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј. Во наредните минути останете со нас да го проследите ова прославување на овие два јубилеи, како и на промоцијата на петте тома од Охридски источник од господинот Тимотеј. Со света архиерејска златоустова литургија, на која чиноначалствуваше неговото високо преосвештенство митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј, со останатите архиереи на Македонската православна црква Охридска архиепископија, беа одбележани 65 години од раѓањето и 35 години архиерејско служење во Македонската православна црква Охридска архиепископија на неговото високо преосвештенство митрополитот Дебарско-Кичевски Тимотеј. За неговото залагање зборуваше митрополитот Струмички Наум. Дедо Тимотеј припаѓа на втората генерација епископи, која требаше да го организира црковниот живот од речиси ништо и на таа автокефалност да даде спасителна пастирска содржина и ефикасност. Нивниот подвиг во тој поглед беше пионерски, а посебно неговиот. Зошто велам посебно неговиот? Еве зошто. Ако говориме за црковни градби и црковни храмови, а посебно за манастири, што е за црквата најважно, со дедо Тимотеј нито еден епископ не може да се спореди. Ке ги спомнам само Свети Климент на Плаошник, заедно со возобновениот Свети Климентов универзитет, манастирот Свети Наум Охридски, кои покрај сите претрпени критики, на крај го заврши како комплетен манастирски комплекс, кој блесна во целиот свој сјај, манастирот Света Богородица Пречиста, а посебна приказна се манастирите Свети Јован Бигорски и Свети Георги во Рајчици. Има уште многу други црковни градби, храмови и манастири, но мислам дека доволни се тие што ги нагласив. Тоа што сакам да го истакнам во оваа прилика е неговата храброст во борбата за црковниот имот, до судир и со самите световни и домашни и странски власти, за кои што мене лично ми е страф и по-конкретно да говорам, а камоли да го направам истото. Дедо Тимотеј е безпрекорен борец за она во што верува за Божијата правда и вистина и не се плаши од оние што само на телото можат да му наштетат, но не и на душата. Организираноста на свештенството во Дебарско-Кичевската епархија на вистина на завидно ниво. Тоа што мене лично ме воодушевува е кога гледам како сите на чело со дедо Тимотеј живеат како едно семејство. Очебино е дека тој посебно внимание и труд му посветува на своето свештенство, со кое конкретно се дружи и на татковска основа и на основа на организирање семинари за нивно дообучување во совршување и што е најбитно, со кое заедничари во светите литургии. Посебно треба да се потенцира кога е во прашање дедо Тимотеј, неговото лично и материално вложување во академското образование на своите свештеници, од кои утре се очекува да бидат носечки кадри во Македонската православна богословија Свети Климент Охридски, како и на истоимениот богословски факултет, од кои некои веќе и се. Тој е вистински татко на своето свештенство, кој со него соработува не од страф, туку од љубов. Ако говориме за преведувачко-издавачката дејност, тука само еден епископ до некаде може да му парира. Но ако ја спомнеме и културно-научната и просветната дејност, како што се разните научни симпозиуми организирани во годините наназад, како и неговите лични книжевни дела, аскетско-етички есеи и толкувања на Новиот Завет, издадени во 6 тома, меѓу веќе нито еден епископ на МПЦ, на Македонска православна црква Охридска архиепископија не може да се спореди со дедо Тимотеј. Оно што пак посебно ме восхитува ке личноста на дедо Тимотеј е неговото чувство за монаштвото. Тој има такво чувство за развојот на монашкиот живот, исто како многу години да поминал во манастир. Тоа чувство се состои во татковската грижа за монаштвото, а посебно во духовната слобода што му ја дава. Без тоа, од Бог вдахновено чувство, ние денес ке ги немавме двата обштежителни манастирски бисери
Бигорската света обител и светото сестринство од Драйчиц, најголемите украси на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Сите ние за ова негово дело посебно му благодарени. Од сите овие дела, дедо Тимотеј, со сите овие дела, дедо Тимотеј ја врати во полн сјај славата на некогашната трета по ранг црква во христијанската икумена Јустинијана Прима, основата на денешната Охридска архиепископија. Дедо Тимотеј најпластично ни покажа дека лидерството во црквата не е само позиција и титула, туку дека тоа е пред се акција и личен пример. Ни покажа како во подвигот да се сочува полнотата на црквата и чистотата на верата, како човек духовно расте и созрева. И ни покажа дека ниту една добродетел, како и црковна цел, не се достигнува преку ноќ, туку со многу труд, трпение и саможртва. Ако помисливте дека ова е се, не е. Део Тимотеј е најистакнат и најреспектабилен член на нашата црковна комисија за диалог со останатите поместни православни цркви, а посебно со Српската православна црква. Не само меѓу нас, туку како тако важи и меѓу епископите на другите сестрински цркви. Човек без кого нашето отворено црковно прашање во овој историски период не може ни да се реши. И човек во чија дипломатско црковна мудрост и чувство за црковна соборност од една страна и во чија чувство за достоинство, пастирска одговорност и црковен интегритет од друга страна, јас лично, но и сите епископи верен народ на Македонската православна црква Охридска архиепископија ја полагаме својата надеж. Што се однесува до нашиот црковно внатрешен, а посебно синодски живот и работење, во една реченица, со дедо Тимотеј секогаш знаеш на што си. Не можам да ви опишам каков дар е оваа негова искреност за црквата и не може човек да не го почитува тоа, без оглед дали секогаш се согласува со неговиот став. Но каква е поточно неговата улога во нашиот соборен синодски црковен живот и соработка? Тука веќе не знам што попрво да истакнам и со кои зборови да го искажам мојот восхит. Дедо Тимотеј е, долго време беше и очекувам и верувам дека уште долго време ќе биде главниот мост помеѓу помладите генерации епископи од една страна и постарите од другата страна. Помеѓу едните кои се малку нестрпливи и сакаат проблемите веднаш да се разрешат и другите кои по малку го губат здивот за новите предизвици на современието и новиот начин на живот, предизвици што бараат нови, осмислени и брзи одговори. Затоа тој е еден своевиден центар и чувар на единството во Светиот архиерејски синод на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Во сите такви клучни моменти, секогаш кога првиот почест центар на нашето единство поради разни притисоци и грижи, како човек го преоптоваруваат, разбирливо ќе се поколеба или затаи, веднаш се активира дедо Тимотеј како привремена замена и сите проблеми во црквата на најдобар можен начин се разрешуваат. Верувам дека и самиот архиепископ знае каква потпора е дедо Тимотеј за него и верувам дека знае тоа да го цени. Знаете ли дека таа негова улога е најважната улога што во еден синот епископот може да ја има? Знаете ли колка в црковен и животен опит за ова мора да стои? Знаете ли какво расудување за успешно извршување на оваа задача е потребно? Да се препознае вистинското време кога да се смири човек и да премолчи, а кога одлучно да пресече и да понуди решение? Знаете ли какво изострено чувство за Божја правда е потребно? За тоа каде Светиот Дух Господ во конкретниот случај диши? Знаете ли колку понижување и смирение за ова човек треба да претрпи? Знаете ли низ кој ритам на градење личностни односи треба да се помине, за тоа достоинство меѓу другите да се стекне? Знаете ли колку љубов за Македонската православна црква Охридска архиепископија за ова треба да се има? Знаете ли дека сето ова не може да помине без штета по собственото здравје? Ако доловите само малку од сето на што го говорам,
тогаш веднаш ќе ви стане јасна големината на личноста и делото на дедо Тимотеј, кој за нас, за Македонската православна црква Охридска архиепископија, е вистински дар Божи. Ако говориме за преведувачко-издавачката дејност, тука само еден епископ до некаде може да му парира. Но ако ја спомнеме и културно-научната и просветната дејност, како што се разните научни симпозиуми организирани во годините наназад, како и неговите лични книжевни дела, аскетско-етички есеи и толкувања на Новиот Завет, издадени во 6 тома, меѓу веќе нито еден епископ на МПЦ, на Македонска православна црква Охридска архиепископија, не може да се спореди со дедо Тимотеј. Она што пак посебно ме восхитува ке личноста на дедо Тимотеј е неговото чувство за монаштвото. Тој има такво чувство за развојот на монашкиот живот, исто како многу години да поминал во манастир. Тоа чувство се состои во татковската грижа за монаштвото, а посебно во духовната слобода што му ја дава. Без тоа, од Бог вдахновено чувство, ние денес ќе ги немавме двата обштежителни манастирски бисери, Бигорската света обител и Светото сестринство од Рајчиц, најголемите украси на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Сите ние за ова негово дело посебно му благодариме. Дедо Тимотеј врати во полн сјај славата на некогашната трета по ранг црква во христијанската икумена Јустинијана Прима, основата на денешната Охридска архиепископија. Дедо Тимотеј најпластично ни покажа дека лидерството во црквата не е само позиција и титула, туку дека тоа е пред се акција и личен пример. Ни покажа како во подвигот да се сочува полнотата на црквата и чистотата на верата, како човек духовно расте и созрева. И ни покажа дека ниту една добродетел, како и црковна цел, не се достигнува преку ноќ, туку со многу труд, трпение и саможртва. Ако помисливте дека ова е се, не е. Дедо Тимотеј е најистакнат и најреспектабилен член на нашата црковна комисија за диалог со останатите поместни православни цркви, а посебно со Српската православна црква. Не само меѓу нас, туку како тако важи и меѓу епископите на другите сестрински цркви. Човек без кого нашето отворено црковно прашање во овој историски период не може ни да се реши. И човек во чија дипломатско-црковна мудрост и чувство за црковна соборност од една страна и во чие чувство за достоинство, пастирска одговорност и црковен интегритет од друга страна, јас лично, но и сите епископи верен народ на Македонската православна црква Охридска архиепископија ја полагаме својата надеж. Што се однесува до нашиот црковно внатрешен, а посебно синодски живот и работење, во една реченица, со дедо Тимотеј секогаш знаеш на што си. Не можам да ви опишам каков дар е оваа негова искреност за црквата и не може човек да не го почитува тоа, без оглед дали секогаш се согласува со неговиот став. Но каква е поточно неговата улога во нашиот соборен синодски црковен живот и соработка? Тука веќе не знам што попрво да истакнам и со кои зборови да го искажам мојот восхит. Дедо Тимотеј е, долго време беше и очекувам и верувам дека уште долго време ќе биде главниот мост помеѓу помладите генерации епископи од една страна и постарите од другата страна. Помеѓу едните кои се малку нестрпливи и сакаат проблемите веднаш да се разрешат и другите кои по малку го губат здивот за новите предизвици на современијето и новиот начин на живот, предизвици што бараат нови, осмислени и брзи одговори. Затоа тој е еден своевиден центар и чувар на единството во Светиот архиерејски синод на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Во сите такви клучни моменти, секогаш кога првиот почест центар на нашето единство поради разни притисоци и грижи, кои како човек го преоптоваруваат, разбирливо ќе се поколеба или затаи, веднаш се активира дедо Тимотеј како привремен
како привремена замена и сите проблеми во црквата на најдобар можен начин се разрешуваат. Верувам дека и самиот архиепископ знае каква потпора е до Тимотеј за него и верувам дека знае тоа да го цени. Знаете ли дека таа негова улога е најважната улога што во еден синот епископот може да ја има? Знаете ли колка в црковен и животен опит за това мора да стои? Знаете ли какво расудување за успешно извршување на оваа задача е потребно? Да се препознае вистинското време кога да се смири човек и да премолчи, а кога одлучно да пресече и да понуди решение. Знаете ли какво изострено чувство за Божја правда е потребно за тоа каде Светиот Дух Господ во конкретниот случај диш? Знаете ли какво, колку понижување и смирение за ова човек треба да претрпи? Знаете ли с кој ритам на градење личностни односи треба да се помине, за тоа достоинство меѓу другите да се стекне? Знаете ли колку љубов за Македонската православна црква, Охридска архиепископија, за ова треба да се има? Знаете ли дека сето ова не може да помине без штета по собственото здравје? Ако доловите само малку од сето она што го говорам, тогаш веднаш ќе ви стане јасна големината на личноста и делото на дедо Тимотеј, кој за нас, за Македонската православна црква, Охридска архиепископија, е вистински дар Божи. Покрај тоа на овој јубилеен настан беа промовирани и петте тома Охридски источник од митрополитот Тимотеј. Митрополитот Тимотеј доминира со својата книголюбивост и тој прв ја формира митрополитската библиотека. Има почит кон науката и кон ученоста, па затоа дава поддршка на образованието и на образованите личности. Го поттикнува и научниот надпревар на разни конференции и симпозиуми, а исто така е посветен на се што значи просветување во духот на Свети Климент и продолжување на Охридскиот универзитет. Ваши високи преосвештенства, ваше преосвештенство, богомудри архиереи на Црквата Христова, високопреподобни отци, пречесно свештенство и во Христа дјаконство, преподобни монаси и монахини, возлюбени и боголюбиви браќа и сестри. Добро е позната спасоносната улога на православната црква и на низината иерархија во историјата на човештвото. Затоа угодно му беше на Духот Свет, кој се соединува во Христа и кој ја устројува црквата како иерархиска институција, односно како тело Христово, како вистински утешител на собранија да посветува нови епископи, но исто така на собранија и да ја излива изобилно својата благодат. Зашто каде што се двајца или тројца собрани во негово име, таму е и Духот утешителот. Затоа со особена радост и задоволство, а пред се со благодарност кон Бога, се одважив да одговорам на племенитиот предлог на нашиот домаќин, високо преосветениот митрополит Дебарско-Кичевски и администратор австралиско-сиднејски господин Тимотеј и да говорам на ова собрание после собранието. А поводот е голем. Собрани сме овде во Охрид со двоедина радост за одбележување на 35 годишнината од неговата архиерејска служба и издавањето на неговите собрани беседи, кои се плод на неговото долгогодишно и од Бога благословено пастирствување. Размислувајќи како достојно да го започнам ова моје представување на делото на митрополитот Тимотеј, се навратив на првата беседа на Богочовекот Христос, која ги омеѓува Стариот и Новиот Завет. Беседа на Словото, која одекнува до крајот на почетокот на времето. Покајте се, зашто се приближи Царството Небесно. Односно, времето се исполни и Царството Божио наближи. Покајте се и верувајте во Евангелието. Овие неколку зборови на почетокот од спасителната мисија на Спасителот можат да ни послужат како недвосмислено мерило за испитување на секоја проповед што ја слушаме, доколку сакаме да бидеме послушни на апостолот, кој не поучува да ги испитуваме духовите. А токму со овој дух на повик кон спасителното преумување и благата радост што ни доаѓа од Царството Небесно, се запечатени беседите на високо преосветениот митрополит Тимотеј, грижливо собирани и објавени во книгите што се наоѓаат пред нас. Токму затоа имаме смелост смирено да посведочиме дека преку овие животоносни беседи пред нас се иконизира личноста на епископот како добар пастир и како верен учител и мистагог, кој што на Христовото прашање «Ме љубиш ли?» не само трипати, а ми трипати по трипати одговара потврдно и бива преблагословен да го води стадото Христово,
да го води на плодни пасишта и тихи води, пастир кој го пасе стадото по патот на правдата заради името Божјо. Се чини дека без оглед на тоа, дали владиката Тимотеј беседи во недела или на празник, или при некои други прилики, благиот татковски тон со кој се обоени неговите зборови, постојано подсетува на верноста на зборовите на светиот апостол Петар. Пасете го Божјото стадо што го имате, надгледувајќи го не присилно, туку драговолно и според Бога, не заради неправедна корист, туку од добро срце. И некако да управувате со народот, туку давајќи му пример на стадото. Затоа народот во реки притекува, во рој како пчели во кошница, онаму каде што богослужи и жртво принесува и беседи овој митрополит, чија 35 годишни од неговата служба радосно ја одбележуваме денес. Во духот на отците, кои повелаат дека предстојателите треба секој ден, а особено во денот Господов да го поучуваат клирот и народот со зборови на благочестието, читаме како тој ги охрабрува членовите на црквата да се подвизуваат и да преуспеваат во добродетелта, да го градат своето спасение во црковната наука и да не и робуваат на соблазната на незнаењето. За ова постојано, како пример, ги предложува хровите светителски и маченички, славниот претеча и крстител Господов, а најмногу пресветата пречиста и преблагословена Богомајка. Верни и благовистините се господовите зборови, дека од преполнето срце зборува устата, устата на пастирот, чи што глас го слушаат овците негови, и го познаваат и одат по него, зашто го знаат неговото сведоштво на верата на црквата, запечатено од духот на вистината. И самиот јас, како епископ на Црквата Божија, што пребива во Кумановско-Осоговскиот крај, од опит знам колку е свештена, светотаинска и страшна дури и за ангелите, епископската служба на која Бог благоизволи да не постави. Служба за која Синот Човечки рече дека не дојде да му служат, туку тој да послужи и да ја даде душата своја за откуп на мнозина. Или според зборовите на блажениот Софроний Нов од Есекс, ја преврте пирамидата на човештото, поставувајќи се себе си како глава на самото дно. Навистина епископскиот јарем понекогаш се чини претежок, доколку човек мудрува по тело, но неизмерно е лесен и благ доколку појде по Христа и му го довери своето бреме. За ваков слуга на Словото го знаеме авторот на овие книги, кого го гледаме како проповеда на литургија, како оди и како домајкино светува црква и крстилница, за понеколку дена со татковска радост да се обрати на промоција на нова книга или аудиозапис. А сето тоа во слава на Бог Тројица. Необично чудо, неизречена сила, страшна тајна. Тоа е таинството на свештенството преточено во животот на авторот, кој сите должности и грижи за спасението на оние што му се доверени, ги совршува со помош на благодатта Божја. Не би сгрешиле доколку речеме, дека ако погледнеме во книгите, ќе ни се открие уште една димензија на ликот на високо преосветениот митрополит Тимотеј. А тоа е ликот на добриот слуга, кој усредно работи на довереното му лозие, верен и неуморен делатник во домостројот на домостроителот, кој не само што него закопува талантот што му е доверен, туку напротив, освен доверените му 5 таланти, спечалува уште други 5, зашто ќе влезе во радоста на својот господар. Тој не застанува додека него исполни евангелскиот максимализам и секому не му стане се, па по таков и да биде начин да спаси некого. Од почетоците на неговото архиерејско служење во 1981 година, па до 2009, до кога се собрани беседите во првите 2 тома од овој опус, го следиме неговото неумерно благовестување дека воскресна Господ кој смртта е умртви. Го следиме неговото денонокно служење на Бога и Божиот народ, возрастувањето во смирението и уподобувањето во светоста на оној кој е свет. Верувам дека ќе се согласите дека 35 години е повеќе од доволно широк временски период за да може да се оформи објективен суд за телото и животот на еден епископ, овенчан со една конкретна епархија. При тоа должност ми е само накратко да нагласам дека прославата на овој јубилеј не представува торжество на некаква статична историска прослава, чија цел е неизино запишување во минатото. Туку напротив, восклик на уште еден копнеш кон царството на царот на славата. Црквата на живиот Бог не е археолошко, архитектонско или градежно студио, ниту пак уметничка работилница, туку тело Христово. Точно е дека таа пребива во историјата, но времето го мери од другата страна.
односно и днината, го исполнува минатото во сегашноста. И токму затоа, секој работник на нивата Господова, а особено епископот, својата служба ја изградува почнувајќи од самата тајна на црквата, од Светата Евхаристија, која според зборовите на светиот Григорий Палама го возглавува се вкупниот домострој на спасението. Затоа фактот дека повеќето од богодоличните беседи искажани во Духот Свет, сместени во овие книги, се изречени среде тајната на црквата околу Господовата трпеза, односно на божествената литургија, не треба воопшто да не изненади. Каде би можел верниот народ во вечна и постојана радост да се причестува со Словото и да му се даде да ги знае тајните на Царството Божјо, ако не околу оној преку кого го добива дарот на усиновување? И кој, ако не епископот како икона Христова, ќе им го објасни и преподаде Словото на Христовата вистина? Зашто епископот е видлива глава на црквата на земјата, во заедница на Христа и народот Божи собрани на едно место. Токму затоа народот Божи собран секоја недела, на празник, во постите, може кон Бога да повика Ава Оче, но и собран околу својот епископ како Христова икона, слушајќи го писмото да се очисти пред големата тајна на тајните. И секој збор на епископот, верните го примаат како откровение. Секоја беседа како да доаѓа од Христа, извира од Христа и се враќа во Христа заедно со преобразените срца на оние што ја примаат и пристапуваат да се причестат не само со Словото, туку и со самите тело и крв Христови. Такви се беседите што ни се предадени во овие книги. Во светото бременето душе погубни идеологии и политичко-комерцијални слогани. Христовото благовестие е пренесено и протолкувано во книгите што се пред нас, многумина ќе им делува како нешто ново и непознато, но истовремено и старо, старомодно, па дури и скандалозно. Затоа, за некои христијани, за некои луѓе, христијанската наука е лудост, за други пак соблазна, како што вели апостолот. И самиот Христос преку параболата за сејачот не предупредува дека не секое посејано семе дава плод. Дел паѓа покрај патот и го газат и колваат, друг дел се суши на камен, а трет пак се задушува во трнје. Сепак дел од семето ќе падне и на добра земја, добра и плодна, и ќе вроди стократен плод. Сејачот на овие беседи, владиката Тимотеј, не клони во духот, туку загледан со вера во ветувањето Христово, продолжува неуморно да го објавува сонцето на правдата, за оние кои дотогаш во мрак пребивале, да бидат озарени со светлина на познанието. Бивајќи до крај послушен на пастироначалникот, неговите беседи пак и пак ја следат и исполнуваат Христовата заповед. И во кој град влезете, говорете им, се приближи до вас Царството Божјо. Тие не се обездушен и обезличен памфлет на некакво светско умување или шпекулација, туку напротив, живо сведоштво за она што се чуло, што со очи се видело, се разгледало и што со раце се опипало за Словото на животот, посвештениот литургиско-подвижнички простор на Црквата Христова. А епископот што ни се открива за овие редови е налик на епископот за кого што пишува светиот свештеномаченик Игнатиј Богоносец, кога на филаделфијците им пишува: «Не преку човек ја стекна службата, ниту преку гордост, туку во љубовта на Бога Отецот и Господа Исуса Христа, и кој е во склад со заповедите Господови. Затоа душата моја ја пофалува неговата вера во Бога, познавајќи ја дека е добродетелна и совршена. Ја пофалува неговата постојаност и неговата негневливост во секоја кротост на живиот Бог. Ќе го привршам ова моје промотивно слово, како и што го започнав. Со смирена благодарност кон нашиот домаќин, по чии што молитви денес се собравме тука, благодарност за неговата служба и за неговото дело со кое се удостоивме денес да се збогатиме и со кое во иднина ќе се поучуваме. Благодарност и кон сите вас, верни чеда, тихуватели и служители на Дебарско-Кичевската епархија, за вашето гостолјубие со кое не пречекавте во градот крај прекрасното Бело езеро. А благодарност пред се и слава и чест и поклонение му прилечи на триипостасниот Бог, Отецот, Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Од архиереите на Македонската православна црква, митрополитот Тимотеј покрај пригодните подароци доби и честитки за неговото досегашно залагање, како за Македонската православна црква, така и за верниците. Светиот архиерејски синот на Македонската православна црква го одликува протоиереот Димче Георгиевски од Дебарско-Кичевската православна епархија со право на носење граден крст.
се задолучува надлежниот епархиски архиерей на една од наредните божествени литургии да ја обнароди ова одлука на синодот и да му додели граден крст на протоиереот Димчо Георгиевски. Одлукава да се достави до надлежниот епархиски архиерей, Дебрско-Кичевската православна епархија и архивата на Светиот архиерейски синод. Свој рачно потпишал председателот на Светиот архиерейски синод на Македонската православна црква, архиепископот Охридски Македонски господин Стефан. Митрополитот Дебарско-Кичевски Тимотеј на крајем се заблагодари на сите присутни архиереи, како и на многуте верници кои дојдаа во храмот Света Софија да го проследат овој јубилеј и напомена дека и во иднина достојно ке се залага за интересите на Македонската православна црква и нејзините верници. Особена благодарност искажувам кон промоторите на петте тома беседи на Словени Охридски источник. Скажувам благодарност на браќа архиереи, на свештенослужители и на сите вас што ја збогатите ова свеченост. Ние сме должни да се усовршуваме бидејќи нашиот Спасител Господ Исус Христос вели бидете совршени како што е совршен вашиот Отец Небесен. Тој е долг и тежок пат, но и тешко се постигнува, но се знае дека тоа ни е зададена цел кон која треба да се стремиме. Во граници на своите и здравствени, и физички, и психички, и физички, и секакви други подобности и слабости, ќе се обидам и во иднина да придонесувам колку што можам за доброто и просперитетот на Македонската православна црква, за чување на низиниот углед и достоинство, како пред својата паства, пред македонскиот народ, исто така и пред останатите православни народи и цркви, а се за прослава на Севишниот и просперитет и прослава на нашиот патрон, Свети Климент Охридски. Уште еднаш искажувам благодарност на сериозните и скапи подароци. Се вели во нашиот народ, рака што дава Господ никош празна не остава. Искажувам уште еднаш на сите благодарност. Тоа беше се за денешното издание на емисијата Храмови. Ви благодарам за вашето внимание. Довидување.